Vreme vo еден брз и динамичен свет. Сите некаде брзаат. Ги вршат своите работи, ги исполнуваат обврските и сите, се надеваме дека е така, ги исполнуваме нашите улоги во обштествениот систем, што сме го избрали. Демократско, социјално и хумано обштество, кое постојано го градиме и усовршуваме. Но постојат моменти кога некои делови од системот откажуваат или се покажуваат како недоволно отпорни или пак се податливи за одредени феномени кои представуваат зло. Тие се рана во уредувањето во системот на нашата заедница. Едно од таквите обштествени зла кое постојано укажува на несовршеноста и пропустите во градењето на хуманата заедница е сексуалното насилство и злоупотреба на децата, во чии рамки е и подведувањето на малолетничка проституција. За тоа колку е важен овој феномен и за тоа колку е крената тревогата глобално во целиот свет во однос на појавата на сексуално насилство врз децата, говори и придвижувањето и организирањето на меѓународните организации и институции да се справат со овој феномен. Така, на 1. јули оваа година, Советот на Европа направи уште една конвенција за заштита на децата жртви од сексуално насилство и за злоупотреба од било како вид на врз децата и таа стапи на сила на 1. јули. Македонија ја подпиша таа конвенција, се уште ја нема ратификувано, тоа е во процедура во Собранието на Република Македонија, но оваа конвенција и сите документи кои се подготвуваат и се работат во врска со оваа тема, се прават само за да се подигне степенот на подготвеност за превенција и заштита на децата жртви од сексуално насилство. Во текот на последните две години, јавноста редовно се известува за голем број на случаи на сексуална злоупотреба на деца. Во првите 6 месеци од 2010 година, во Република Македонија, од областа на сексуалните деликти, извршени над малолетници, регистрирани се вкупно 41 кривично дело, извршени над 43 малолетници, за што кривично се пријавени 48 лица. Во истиот период минатата година биле регистрирани 50 кривични дела, каде малолетници биле објект на полов напад. Сето ова го поставува прашањето колку во Македонија надлежните институции се подготвени и активни во превенирањето на злоупотребата на децата. Еден од сегментите за кој што центрите за социјална работа се реструктураат и работат и се специализираат кадри и одат на посебни обуки, секако дека и борбата против сексуалната злоупотреба на децата, раното откривање на таквите состојби и во ситуација кога тоа ќе се детектира, односно ако се случи, а не биде рано детектирано, потоа идентично на тоа да се одговори со процесот на ресоцијализација. Тоа е процес, тоа не е едноставна работа, посебно не заради тоа што појавите се случуваат, оние трендови кои што доаѓаат во Република Македонија, многу побрзо од целиот процес на можеби на реструктурирање на тие центри за социјална работа. Меѓутоа, ние како институции на државата во целост се трудиме да го следиме овој чекор со имплементација на дополнителни мерки како што се кои што ќе се однесуваат на борбата против сексуалната злоупотреба на децата, малолетничката правда, семејното насилство, тоа се се појави на кои што мораме во следниот период многу поинтензивно да одговараме. Од искуството на постојан и фокусиран контакт со овие појави, од невладините организации имаат малку поинаква перцепција на начинот на кој институциите се справуваат со сексуалното насилство и злоупотреба на децата. Прва и единствена и најважна работа што институциите треба да разберат дека не сите родители се одговорни. Не сите родители имат капацитет и знаење како да го заштитат децето, како да го едуцираат, само да се заштити или како евентуално да му дадат насока да се заштити од несакани појави како што се педофилија, сексуална злоупотреба, трговија со деца, детски органи, проституција и така натаму. Институциите мора да бидат мобилни, ефикасни,
и мора да бидат секојдневно на терен. Оно што отсутствува е воспитната компонента во училиштата. Значи, многу малку се говори за вакви проблеми во училиштата. Нема доволно едуциран кадар да се разговара со овие деца за кои евентуално би можеле да бидат спречени во несакана детска порнографија, проституција и така натаму. Социјалните работници ја туркаат само социјалата, многу малку се внимава да децата кои се во ризик, во дисфункционални семејства, навремено да се отргнат од можна злоупотреба и многу малку се постигна подземање на родителско право како мерка превентивна за детето да не биде жртва на сексуална злоупотреба, педофилија или доскрнавање. Една од дилемите кога зборуваме за сексуалното насилство врз децата е дали бројот на овие криминални дела се зголемува или е резултат на транспарентноста, јавноста, на подигнатата свест, како и на инструментите кои помагаат жртвите на овие појави да се охрабрат и да ги пријавуваат делата. Најголемиот ризик кај сексуалната злоупотреба на деца и кај семејното насилство како асоцијална појава е фактот дека со зголемувањето на свеста кај граѓаните, со зголемувањето на свеста кај децата, со зголемувањето на свеста кај семејството, овие појави се повеќе ќе бидат пријавувани и соодветно на тоа ќе се зголемува статистичкиот број, но тоа не значи дека ние имаме пораст на овие состојби во последнава година или последниве 2-3 години. Тврдам дека тоа е резултат на зголемена свест кај населението, затоа што по нашите анализи, по нашите информации, овие асоцијални појави постоеле и порано, но проблемот бил што тие не се пријавувале. Нема веќе табу. Јасно и гласно се говори за овој проблем. Значи, за сите злоупотреби насилство децата не треба да молчат, родителите треба да го пријавуваат. Дилемата е дали навистина зголемениот број на дојави и пријави на нашиот SOS телефон е резултат само на охрабрување на децата, или пак е зголемен бројот на насилници и злоставувачи кои децата ги напастуваат. Како сознанијата се зголемен бројот? Сознанијата зголемен бројот и зголемен бројот на дојави и пријави. Тоа нас не загрижува. Друг аспект дека немаме доволна функционална, системска, институционална и домашна заштита. Во последниот период, значи, се откриваат овие случаи на злоупотреба и се освестува дека овој проблем постои, за разлика од порано, ако сакате и се охрабруваат и децата, но повеќе и од страна на возрастните со анимирање нели на јавноста, се зборувајќи за тоа дека тоа е навистина нешто што постои и што постоело. Но сега се зборува, тука е разликата. Јас статистички можам да ви кажам, мислам, не можам точно да ви кажам во бројки, податоци Министерството за внатрешни работи и Центрот за социјална работа многу по-компетентно ќе ви зборува за тие податоци. Но ако ви кажам дека во последниве, да речеме, 2 месеци сум имала 15 или 20 на случаи кои што дошле, дали за третман, дали за експертиза, за докажување или пак центрот ги пратил исто така за третман, навистина тој број е да не речам висок, но е присутен. Разликите се очигледни, но без разлика на позицијата од која се гледа на овие појави, во едно сите се согласни. Неопходни се промени во системот кои ќе помогнат овие појави да се превенираат, да се предвидат жариштата каде што има потенцијал за нив. Оно што мислам дека треба да се случи е да ги подигнат капацитетите, значи социјалните работници треба да се на терен, треба да ги превенираат овие нешта, затоа што најголем број на случаеви кога децата се жртви се деца се познати на децата, дали се тоа родители, вујковци, чичковци, пријатели на нивните родители. Значи едноставно е невозможно децата да се заштитат од оние кои треба да ги штитат. А во тој случај ако децата не може да се заштитат од тие кои треба да ги штитат, тоа се најблиските, тогаш институциите мора да ја преземат таа одговорност. Една од најважните поенти во системот и во функционирањето на обштествените заедници е тие да бидат подготвени секогаш да реагираат на потребите, да се променат практиките кога треба да се сузбијат заканите по здравјето на децата. Во таа насока, секогаш треба во центарот на вниманието да бидат луѓето, членовите на таа заедница, вклучувајќи ги и децата и нивното право да растат во здрава средина. Од последните неколку години
перманентно се образуваат луѓе, имајќи предвид и националната стратегија за борбата против семена тласа и ред други важичи документи, мораме да се преадаптираме, значи да работиме многу поуспешно, со единствена цел да ги заштитиме децата, затоа што Центар за социјална работа е дефинитивно орган за старателство, кој што е основна, една од основните функции му е заштита на децата. Во таа насока не ни чуди да видиме дека заштитата на правата на децата станува само една формалност во нивната работа, а за превенција воопшто да не зборуваме. Значи, превенцијата целосно изостанува. Неколку пати имаме ние конкретно за неколку случаеви реагирано, комуницирано, дури во одредени случаеви самите вработени ни кажуваат дека немаат ниту време, пред се поради бюрократските работи, за да ги подполнат извештаите, за да дадат отчет, а понатака пак ниту средства за да направат посета во одредени семејства, така што превенцијата знаат и свесни се дека не ја вршат. Од Хелсиншкиот комитет за човекови права, а и од други невладини организации, постојано стигаат укажувања дека и покрез големените ингеренции во законската регулатива, со Законот за социјална заштита и Законот за семејство, улогата на центрите за социјални работи само ги констатираат случаите на сексуално насилство и постапуваат постфестум. Она што недостасува, според укажувањата, се само иницијативноста и механизмите за превенција, таму каде што постојат индикатори дека има услови за сексуална злоупотреба на децата. Да. Ние имаме мандат од дојавите што ги добиваме на нашите телефон за деца и млади и бесплатната правна служба. Секако се повикуваме и на сите документи што Македонија ги има ратификувано. Сме дели од одредени програми, акциони, планови кои државата ги спроведува, но никогаш не сме задоволни ако имаме нефункционална заштита на децата од страна на институциите. Значи, даваме дел сме од процесот на решавање на проблемот, не само критикуваме, него бараме одговорност, бараме подигање на нивото на прагот на нетолеранција кон насилниците, кон тие што ги злоставуваат децата, а бараме одговорност од институциите кои се заветиле дека ќе ги почитуваат сите овие инструменти за да ги заштитат децата. Ако не им кажеме дека првите 72 часа се најбитни за детето жртва на сексуална злоупотреба, раскрајање, педофилија, дека прифатилишта во Македонија нема, дека центрите не работат 24 часа и дека најтешки травми остава сексуалната злоупотреба кај децата, тогаш државата мора да најде начин. Значи, не се доволни само згрижувачките семејства и не сите згрижувачки семејства се така едуцирани да можат да се справат со овој проблем кога детето е жртва. Јас се служувам со тоа дека ние многу повеќе треба да работиме на превенцијата, отколку на процесот на ресоцијализација. Меѓутоа, тука имаме еден драматично сериозен проблем. Кога станува збор за сексуалната злоупотреба конкретно на децата и педофилијата, во огромен број случаеви, значи станува збор за луѓе кои што, зборам за сторителите, тоа се луѓе кои што не појавуваат асоцијални однесувања, во рамки на средината и општеството во кое што живеат, не се карактеризирани како лица кои што се проблематични, во крајен случај, народски кажано, не бодат очи. А многу е тешко секогаш, практично нас во една таква обшта перцепција, сите би ни биле сомнителни. Ние апсолутно дека ја следиме состојбата, посебно во семејствата кои што се во социјален ризик, од аспект на фактот што тие нас не се корисници на некој од нашите основни права. Во тие услови ние имаме редовна контрола, вршиме увид во семејствата. Меѓутоа, проблем со семејствата кои што не се корисници на ниту едно право од социјална заштита, кај кој што ние реално, согласно уставот и законите во државата, не можеме во секој дом да влеземе, а од друга страна не можеме и да предпоставуваме дека во секој дом постои потенцијален ризик за такво нешто. Што се одесува да конкретни овие дела од оваа глава на кривичен законник и оваа што го покриваме, лепезата на сторители е најразлична. Што правиме и што сакаме да направиме? Ние сме центар за социјална работа каде што се вливаат огромен број на информации. Информациите може да бидат анонимни, меѓутоа може да бидат и нормално подпишани, писмени и така. Сакаме да добиваме и добиваме информации од различни субсистеми во државата. Например, од училиштата, од градинките, од здравствените установи.